во Дневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Доделени признанијата по повод Светскиот ден на туризмот. Новиот подинамичен начин на живење ги промени и навиките на граѓаните при резервирање на сместувањето кога патуваат во странство. Една недела по забраната да се емитува македонска музика на медиумите, пристигна нова. Од 1. октомври не смее да се емитува ни српска. Во Охрид стручниот собир сите заедно за здравје за секого до 2020-та. Образовниот систем во Македонија има капацитет да се справи со предизвиците во педагогијата. 1500 тони пиперки за зимница за манастирот во Рајчица. Седницата на Собраниската комисија за политички систем и односи меѓу зерниците на која требаше да продолжи расправата по извештајот на специјалното јавно обвинителство, денеска е одложена. Тетовските гимназијалци денеска одржаа настава под отворено небо. Покрај ова во Дневников избор на вести од меѓународниот спорт и светот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Доделени признанијата на најуспешните туристички агенции, манифестации, хотелиери и најуспешни плажи за 2016 година. Наместо да се реши проблемот со македонската музика, од 1. октомври нема ни српска. Се одржа првата дебата помеѓу демократската кандидатка за председател на САД Хилари Клинтон и републиканскиот ривал Доналд Трамп. Останете со нас, првиот дневник на регионалната телевизија УДВА во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија УДВА. По повод 27. септември, Светскиот ден на туризмот, Министерството за економија им додели признание на најуспешните туристички агенции, хотелери, туристички манифестации и најдобро уредени плажи што ја одбележаа 2016 година. Предлозите се направени заедно со туристичките здруженија и комори, со земање во предвид на извештаите од Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот, во делот на доделени субвенции за организиран туристички промет, како и активностите на комисиите кои работат на категоризација на хотели, ресторани и лиценцирање на туристички агенции. Министерството за економија им додели признание на најуспешните туристички агенции, хотелери, туристички манифестации и најдобро уредени плажи што ја одбележаа 2016 година. Секоја година по традиција новој ден им доделуваме признание на најуспешните, односно на сите актери кои имаат директен импакт во областа на туризмот. Туризмот е многу чувствителна гранка и затоа е потребно поагресивно да се делува, како во владините политики, така и кај факултетите, хотелиерите, туристичките агенции и рестораните. Изјави Шовкет Хазари, државниот советник за туризам во Министерството за економија. Туризмот е една најрелевантна гранка на секоја држава и со сите тие политики што сме ги земале као влада во последните 10 години, се осетат, се чувствуваат веќе и растот на туризмот. Ако направиме една малечка компарација пред 10 години и денеска имаме еден раст од 140% во областа на туризмот. Директорот на групацијата Fibula Air Travel во чиј состав е хотелот Изгрев во Струга, Асим Меджедович, истакна дека денешната манифестација е поттик за луѓето кои работат во сферата на туризмот. За да се зајакне соработката меѓу приватниот сектор и релевантните институции од областа на туризмот, потребно е да се спречи нелојалната конкуренција во деловите каде гравитираат туристи, истакна Меджедович. Потребно да се работи на неколку прашања, тоа е прво спречувањето на нелојалната конкуренција која што се јавува деловите кај што гравитираат туристи, исто така поддршката за време на сеемите, за време на презентациите кои што ги организираат некои институции, треба да биде максимално вклучен и приватниот сектор, поголем маркетинг надвор од нашите земји и тангирање на тие земји кои што може да донесат туристи во Македонија.
Признанија им беа доделени на 50-те најуспешни представници од туристичкиот сектор во 6 категории и неколку подгрупи. Меѓу најуспешните туристички манифестации беше прогласена и манифестацијата Охридско лето. Годинава Светскиот ден на туризмот се слави под мотото «Туризам за сите», лица со хендикеп, стари лица и семејства кои патуваат со мали деца. А официјалната прослава се случува во Бангкок, Тајланд. Новиот подинамичен начин на живење ги промени навиките на граѓаните при резервирање на сместувањето кога патуваат во странства. Наместо во традиционалните туристички агенции, добар дел од туристите решаваат сместувањето да го договорат преку интернет порталите или една од се почесто користените опции Airbnb. Колку интернет букирањето се наметнува како сериозен играч во туристичкиот бизнес. Според упатените, повеќе од 300 апартмани и станови за краток престој во земјава може да се изнајмат преку оваа опција. Туристичките работници децидне, се додека тоа не е дел од сивата економија и се наметнува како конкуренција, е добро за секторот. Да се букира една соба во било кој хотел, нели се става името на хотелот или на градот, па излегуваат најдобрите хотели и може тие да се добијат преку не само Airbnb, него има многу повеќе такви сајтови, нели, кои ја пружат таа услуга. Непријавувањето на тие сместувачки капацитети носи до сива економија, а не дека хотелот не може да понуди или не сака да понуди или треба да биде преск. Блажевски смета дека во време кога во земјава во континуитет расте бројот на туристи, а со тоа и бројот на ноќевања, потребни ни се нови сместувачки капацитети. Тоа е една премала бројка за една држава што може да пружи многу повеќе во моментов. 28.000 би требало да се зголема најмалце до едно 40 до 50.000 легла. Нормално тоа да биде дисперзирано во сите делови на Македонија. Инаку последните официјални податоци покажуваат дека во првите 7 месеци од годинава, македонските туристичко-гостителски објекти ги посетиле над 460.000 туристи. Од нив 171.000 се домашни, а останатите близо 300.000 се гости од странства. Во истиот период остварени се нешто над 1.234.000 ноќевања од страна на туристите. Најбројни се гостите од Турција, покажуваат податоците на државната статистика. Следуваат гостите од државите од регионот, потоа туристите од западноевропските земји, а од година во година расте и бројот на гости од прекуокеанските земји. Една недела македонските медиуми не емитуваат македонска музика поради забраната од ЗАМП за јавно емитување на музика од автори кои се нивни членови. Музичарите апелираат одлуката да биде променета. Од 20 септември на македонските телевизии и радиостаници не се емитува македонска музика. Здружението за заштита на авторските и музички права забрани јавно емитување на музика од автори кои се нивни членови. Според соопштението кое го објави ЗАМП, причина за ваквата одлука е повеќегодишниот притисок од Министерството за култура врз работењето на ова здружение, но и создавањето на можноста да се формира паралелно здружение за истите права, како Соком МАП. Дјоко Дјорчев со апел одлуката да биде променета. Ако јас веќе правам албум и ако дам толку големи средства за моите видеоспотови или што ти знам, значи големи средства се тоа, и сега мојата музика да не оде во етер, а каде живам јас? Јас живам во Македонија, не живам во Србија или некоја друга земја. И затоа мислам дека е апел до ЗАМП и до сите, дајте, ве молам, решите го ова што побрго, да бидејќи ние сме македонци, сакаме да се слушаме, не само ја, на моите и моите колеги, сакаме нашата музика да биде пласирана буквално секаде во Македонија, низетро на сите телевизиски и радио кучи. Медиумите кои не ја почитуваат оваа одлука, правното и одговорното лице сносат кривична, граѓанска и прекршочна одговорност за повреда на моралните и материјалните права на авторите. За ваквата состојба, најгласни се граѓаните, особено радиослушателите. Пред камера не сакаат да говорат, но велат дека на овој начин, свесно или несвесно, се остава простор за музиката на нашите соседи.
Музичарите реагираат. Медиумите во Македонија го обвинуваат ЗАМ за нетранспарентност, монопол, а оттаму пак се обидуваат да покажат сила. Наместо да се реши проблемот со емитувањето на македонската музика, од 1. октомври медиумите нема да смеат да емитуваат ни српска. Македонија станува единствена земја во светот во која што медиумите не смеат да емитуваат домашна музика. По одлуката на Сдруженијето за заштита на авторските и музички права, ЗАМП, на јавно емитување на музика од автори, кои што се нивни членови, а која што стапи на сила на 20. септември, денеска пристигна уште еден допис со кој не информираат дека на седница на Управниот одбор на Организацијата Сокој Србија е одлучено да се забрани користење на нивниот музички репертоар на сите радио и телевизиски станици на територија на Република Македонија. Во дописот додаваа дека согласно известувањето забраната стапува на сила почнувајќи од 1. октомври 2016 година, а ЗАМП Македонија е овластена да ги превземе сите потребни мерки за спроведување на забраната и заштитата на правата на членовите на Сокој, а врз основа на склучените меѓусебни договори за реципроцитет. Како што стои во известувањето на Сокој Србија, причините за донесување на одлуката за забрана на користење на репертоарот на Сокој произлегува од фактот дека со издадената дозвола од страна на Министерството за култура на Република Македонија, на организацијата Соком МАП и предложениот од нивна страна правилник со тарифа за користење на авторски музички дела, е направено намалување за 50% во однос на јавното соопштување на авторските музички дела, споредбено со предлогот на ЗАМП, а пак во делот на емитување и реемитување, предлогот е за околу 100% понизок. Од ЗАМП уште информираа дека секој непочитување на забраната представува повреда на авторските права, а за одговорните лица ќе бидат превземени соодветни законски мерки. Представници од здравството, граѓански заедници и лица од пошироката јавност, како и представници на лица од локалната заедница од Западна Македонија, на научен собир сите заедно за здравје за секого до 2020 година. Целта на овој настан е да се подобрат условите и соработката на институциите со цел да се допринесе кон подобрување на здравството и воопшто кон подобрување на здравствената состојба на луѓето во нашата земја. Сите заедно за здравје за секого до 2020 година е мотото на стручниот собир кој деновиве се одржува во Охрид. На овој научен собир покрај лекарите и стручните заедници, дел од овој проект ке се и представници институции кои функционираат на локално ниво со цел зајакнување на нивната интерсекторска соработка. Целта е тие да ни раскажат како функционираат во нивните совети на општините. Второ, каква е интерсекторската и интерперсоналната соработка помеѓу учесниците на овој семинар, разбивањето на табуата дека една институција е доволна сама за себе да ги спроведе сите активности. Ние сакаме да спроведеме интерсекторска соработка на повеќе нивоа, при што ги вклучуваме повеќе министерства, а на локално ниво вклучуваме институции кои што се поврзани со размена на информации, со едукација на населението. На состанокот учествуваат еминентни предавачи кои што се координатори на работни групи, професори од медицинскиот факултет од Скопје, Институтот за јавно здравје, и исто така лица кои што професионално се бават со оваа проблематика на своите работни места, ке споделуваат знаење и искуства со цел да се подобрат условите и соработката на институциите, со цел да се допринесе кон подобрување на здравството и воопшто кон подобрување на здравствената состојба на луѓето во нашата земја. Целта на денешниот состанок е да се запознаеме со најголем број од учесниците и да спроведеме неколку активности поддржани од програмата на СЗО Здрави за сите 2020 година. Тоа е целта на нашава денешна работилница. Состанокот е организиран од Светската здравствена организација и Министерството за здравство на Република Македонија, во кој што има 70 учесници од западниот регион на Република Македонија, и тоа од Тетово, Гостивар, Кичево, Дебар, Струга и Охрид, како и представници од Битола и Прилеп. 5. моментално се соочува со многу предизвици. Ако се направи една сериозна анализа, може да се види дека постојат повеќе струи на педагози, кои што носат сериозни образовни политики, дури и некои воспитно-образовни системи, веќе тргнуваат во сосема друга насока. Во педагогијата се повеќе се отвара прашањето за информатичката технологија, просторот во кој учениците и педагозите го поминуваат времето, како и создавањето на стандарди во образовниот процес.
Во каков свет на квалитет ке живееме во најголема мера зависи од образованието, а особено од педагозите. Каков свет на квалитет ке создадеме и во каков простор ке живееме, најмногу зависи од тоа какви генерации создаваме денес. Иднината не е дар, таа е достигнување, вели професор Кирил Барбареев од Факултетот за образовни науки во Штип. Еден од големите предизвици пред кои се наоѓа педагогијата денес е тоа како всушност треба да биде просторот на еден ученик, каде треба да го поминува периодот, односно животот, како и на наставникот. Се менува што е тоа престој и престојување во училиште и се повеќе се прави мултидисциплинарност на сите наставни планови, наставни содржини, се отвараат прашањата за што е можна по-широка примена на информатичката технологија, но во рамки и доза зона што всушност треба да представува насока на прифаќање на содржините во соодветност на возраста на децата. Според Барбареев, се повеќе треба да се отвара прашањето за анализирање на состојбата и носење на автентични политики, кои што ќе бидат во контекст и култура на квалитетот во кој што ние живееме. Ние сме едно интересно општество во кое што нема да успеат одредени политики кои што само ќе се препишат и пренесат во нашиот образовен систем. Тој вели дека системот функционира на различни нивоа и не е секаде иста ситуацијата. Оно на кое што треба во моментот да се работи, според мене, е создавање на образовни стандарди. Тоа значи оној кој што ќе биде наставник во општина центар во Скопје, оној кој што ќе биде наставник во некое село на некоја планина да имат всушност исти квалитети, исти компетенции. Условите на децата кои што ќе бидат во општина Скопје или во некоја друга општина и условите на децата во некоја рурална средина мора да бидат исти. Од тука образовниот систем треба да создаде простор за одење на врвот на сите оние кои што тоа го заслужуваат. Образовниот систем во Македонија има капацитети да се справи со овие предизвици, вели Барбареев, и секако дека има можност да им обезбеди потребни услови на оние луѓе кои го живеат со нот за образование. Над 1 тони 500 килограми пиперки припремиле и консервирале верници од Струга и од Охрет со намена за помош на монасите и монахињите од Бигорскиот и од манастирот во Рајчица. Станува збор за самоиницијатива на голем број верници кои викендов во дворот на црквата Света Тројца во Охридската населба Црногорци ја приготвиле земницата за Бигорската обител. Во подготовката учествувале доброволци од Охрид и Струга заедно со своите семејства. Со Божја помош, трет ден работа се радуваме со помошта на најмладите. Бог од сите страни доведе луѓе верници за помош на обителта Бигорска. Светиот Јован Крстител да ги украси со неовенлив венец оние кои неуморно веќе трет ден со исполнети срца работат на хуманата акција. Велат иницијаторите на акцијата за помош на Бигорската обител. Седницата на Собраниската комисија за политички систем и односи меѓу заедниците, на која требаше да продолжи расправата по извештајот на специјалното јавно обвинителство, денеска е одложена. Одложена седницата на комисијата за политички систем за извештајот на специјалното јавно обвинителство. Како што истакна председателот на комисијата Владко Ѓорчев, седницата е одложена поради неприсуството на подносителот на извештајот, специјалната јавна обвинителка Катица Јанева, поради што рече не се исполнети деловничките основи за нејзино продолжение. Ѓорчев закажа ново продолжение на седницата за утре. Специјалната јавна обвинителка Јанева вчера ја напушти седницата на комисијата и најави дека ќе дојде само на пленарната седница, на која ќе биде разгледуван извештајот за работата на специјалното јавно обвинителство. Таа посочи дека повеќе не се враќа на седницата, бидејќи пратениците и вршеле мобинг. Комисиската расправа за извештајот на специјалното јавно обвинителство почна во средата минатата недела, а беше прекината по заминувањето на Јанева. Тетовските гимназијалци денеска одржаа настава под отворено небо. Тие не се откажуваат од своите барања, сакаат достојно место за одржување часови. Бараат и за нив да има место во училиштето каде се запишани. Веќе 20 дена учениците од македонска настава од Тетовската гимназија Кирил Пејчинович наместо на настава се на улица. Денеска повторно се собраа пред зградата на општината, сакаат достојно место за одржување часови. Бараат и за нив да има место во училиштето каде се запишани. Многу пати сме пробале да го решиме тоа на мирен начин, но не успевало, бидејќи немало никаква реакција од институциите, државните институции, и затоа решивме да пристапиме на ваков начин,
Ова е веќе втор ден да држиме настава на плоштадот во Тетово и ние како ученици од гимназијата Кирил Пичинович не сме задоволни со ваквиот начин на настава. И учениците и родителите уште еднаш одржаа средба со надлежните. Ахмет Ќаземи од секторот за јавни дејности повторно го предложи старото решение, часовите да се одржуваат во Народниот универзитет во Тетово. За учење во три смени во Централното училиште нема согласност од Министерството за образование, вели тој. Еве со директорот да ги повторуваме како што беше, значи како што беше работничкиот универзитет и се даде предлог за еден од двете објекти на старото медицинско училиште. Денес учениците поддршка добија и од политичките партии. Апелираме до надлежните институции, до органите на државата да го решат проблемот, затоа што ова не е достоинствен пристап на решавање на судбината на овие млади луѓе. Ние го поддржуваме ставот на родителите, учениците и професорите дека децата, ученици, македонци и албанци треба да учат сите заедно во едни исти простори, односно во просториите на постојната гимназија Кирил Пичинович. Учениците утре со книги ќе дојдат во зградата на општината, каде ќе ги одржуваат своите пропуштени часови и уште еднаш побараа средба со градоначалничката. Официјално почна годинашната берба на Преспанското јаболко во рамки на манифестацијата Преспански јаболкобер. Успешна берба, добар берикет и добра цена. Денеска на земјоделците им посака и Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Михаел Цветков, кој ги повика земјоделците да ги осигураат своите насади. Со символично откинување на првото јаболко на верскиот празник Крстовден, денес официјално почна годинешната берба на Преспанското јаболко во рамки на манифестацијата Преспански јаболкобер. Поради ниските температури кои го зафатија Преспанскиот регион на крајот од април, родот јаболка е преполовен во однос на минатите години, односно се очекува да се соберат околу 50.000 тони јаболка. Околу 2700 хектари јаболкови насади беа зафатени од мразот, а родот е оштетен од 20 до 100%. Годинешните доцни пролетни мразиви беа опфатени некаде според проценките кои што ги направија комисиите при Обштина Ресен, некаде околу 2700 хектари. Различна е штетата, значи се движи некаде од 20 до 100% уништување на јаболковиот род, а главно штетите се направени во централно преспанското подраче, каде и концентрацијата на овошни насади е најголема. Љубе Пампулески, управител на земјоделската задруга Крани, смета дека овогодинешниот квалитет на јаболка е солиден, но заради доцните пролетни мразови тој квалитет е втора класа или индустрија. Имаме најмалку 50% помалку род, што би значило најмногу до 50.000 тони на производство на јаболка во Македонија, од кои што околу 35.000 тона ќе бидат прва класа. Останатите ќе бидат втора класа и индустрија. Успешна берба, добар берикет и добра цена денеска на земјоделците им посака и Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Михаил Цветков, кој ги повика земјоделците да ги осигураат насадите, како и да ги користат средствата и можностите кои се нудат преку различни програми. Најголем проблем има со раните мразиви и евентуални претходната година имаше нели и град од земјоделски од временски неприлики. Во тој правец вие знаете дека ние 60% од полисата ја субвенционираме, така да размислуваме дека доколку тоа е малку да и тоа го зголемиме. На жалост имаме слаб интерес од страна на земјоделците однос на користење на овие средства, но мислам дека од година во година се зголемува бројот на земјоделци кои што ги користат овие средства. Со официјалниот почеток на бербата на Преспанското јаболко во Ресен денеска завршува и петдневната манифестација Преспански јаболкобер, која почна во петокот со настап на естрадни уметници на градскиот плоштад, како и други културни случувања и сајм на земјоделски производи и механизација. Седумдесет и осум годишен гостиварец загина во сообраќајната несреќа која вчера вечер се случила на автопатот Гостивар Тетово. Човекот се движел пеш, а возачот кој го усмртел веднаш заминал од местото на несреќата.
78 годишен пешак од Гостиварска Горна Баница загинал вчера во сообраќајна несреќа, која се случила на автопат од Гостивар Тетово кај селото Пирог. Несреќата се случила вчера околу 20 часот и 30 минути, кога непознатото патничко возило удрило во пешакот кој се движал по автопатот. Возачот веднаш побегнал од местото на настанот, а по наредба најавен обвинител допрва ќе се врши обдукција врз безживотното тело. Во несреќата, односно од удирањето, пешакот задобил тешки телесни повреди од кои починал на самото место, додека неговата смрт ја констатирал дежурен лекар на Тетовската брза помош, која во меѓувреме била повикана и пристигнала. Јавен обвинител и екипа од полициската станица Тетово, односно секторот за внатрешни работи Тетово, извршиле комплетен увид и се превземаат мерки и активности за утврдување на причината за сообраќајната несреќа, околностите во кои се случила истата, но и за идентификување и пронаоѓање на возилото и возачот учесник во оваа сообраќајна несреќа со смртни последици. Сообраќајна несреќа се случила и утринава околу 9 часот исто така на автопатот Гостивар Тетово кај градецкиот надвозник. Автомобил Шкода Фелиција со гостиварски таблици удрел во комбе со охридски ознаки. Во несреќата три лица се лесно повредени и по проверките во гостиварската болница пуштени се на домашно лекување, додека едно лице кое било во автомобилот се здобило со тешки телесни повреди. Извршени увиди се превземаат сите мерки за расчистување на случајот. Во продолжение на дневников следува графички приказ на О2 Метео. Почитувани на регионалната телевизија О2, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија, имајте пријатно попладне.